Од денеска започнаа општинските училишни надпревари во футсал во училишната спортска сала на основното училиште Никола Карев. На надпреварите учествуваат 7 екипи во машка конкуренција од основните училишта од Кочани и Чешиново Блишево. Мислам дека покажуваат учениците еден завиден квалитет во кој што верувам дека нашиот представник од општината ќе не представува достоинствено и ќе има успех. Денес учествуваат 7 екипи во кои што се од сите основни училишта од Обштина Кочани и Обштина Чишиново-Блешево. За жал нема екипат од Зрнце, кој што исто така припаѓа на нашиот сојуз и требаше да учествува на овие надпревари. Традиционално секоја година се организираат вакви надпревари, а победникот ќе ја представува Обштината на зонските надпревари во Делчево.